се прелева чашата на ноќта, истура пороен дош, ноќ и дош и ноќ, и вернаж, и една жена сама во ноќта и вернажот. Под далечниот татнеж на тамтамите, змиулесто се извива на дождот како во преградка на маш. Една жена во ноќната стара и чкрипава кола, една жена од бучавата на дождот пробудена, една жена од радост излудена, танцува во ноќта на дождот сама и гола. А дождот врне како лекување на тешки рани, како ослободување од темни сили и страсти, врне како шепотење, како милување, стани, расти. Дош врне и нема крај на овој ивернаж, додека жената змиулесто се извива на дождот, како во преградка на маш. Дожд врне и чудни приказни плете, како раѓање и плач на прво дете. Оставете ме тука, добри мои црни пријатели, и да го барав немаше да го пронајдам ова место што го открив случајно. Тука ме доведе мојата исконска страст за траган низ мрачните, но неизбежни свиоци на историјата, мојата вечна жед за изворите на сеопштото потекло и гладта моја за невеселата младост на човештвото. Тука ме доведе мојот прародителски инстинкт и неговиот непогрешлив шепот дека се е исто, иако е сокриено во различни шуми и растенија, без оглед како и да се викаат баобаб, даб или бреза. Околу баобабот сите села на еден народ се собираат, го обколуваат, но не можат да го обколат, зашто внатре во стеблото, закопани и справено, лежат мртвите и водат таен духовен разговор со своите потомци, а мртвите никој не успеал да ги обколи. Околу дабот бршлени млади се извиваат и танцуваат и од своите сокови со вечна младост ги опијануваат. А соковите на бршлените никој не успеал да ги пресекне. А околу брезата, девојки красавици, како сињарки од север, раскажуваат приказни за љубовта, широка како нивната земја и длабока како нивната душа. А приказните за љубовта никој не успел да ги дослуша. Оставете ме тука, добри мои пријатели.
Тука ме повика исконската страст, да ја пронајдам својата праслика, изгубена во мрачните свиоци на времето, но жива и силна како вдахновение. Оставете ме. Оставете ме тука. Тука ме доведе моето привидение. Оставете ме тука, добри мои пријатели. И да го барав, немаше да го пронајдам ова место случајно што го открив. Оставете ме тука меѓу овие бигори, со уште еден бигор да извишам куќата на робовите. Звукот на тамтамот да ме пренесува преку реките Гамбија и Конго, а горе преку Нигер до земјата на Догоните. Младите синјарки со песни да ме успиваат и успан да ја сонувам младоста непоминлива. Во сините очи на црноликите синјарки да изгрева синилото на мојата татковина. А кога тамтамот ќе го домам и вернажот, песната на дождовите да биде песна на сеопшто раѓање. А јас, бигор искачен на куќата на робовите, и замаем од вишините да се нурнам со таа песна и да исчезнам во убавините. Еден човек загледан во океанот, еден човек загледан во брановите на океанот, стои долго неподвижен на брегот, не баре ја прелистува судбата на својот народ. Човекот не забележува дека времето одминува, дека веќе одамна не е пладне, дека сонцето скока по водените нерамнини како огромен ранет црвен галеб и дека уште малку само па ќе се спушти на секаде бескрајна афричка ноќ. Човекот неподвижно стои како скаменета жал. Океанот е огромен, а човекот мал. Еден мал човек загледан во брановите на океанот стои на брегот и во мислите ги довикува сите галии на своите непознати предци, испловени пред многу векови на пат кон неизвестното и непознато утре. Човекот стои и не забележува дека веќе се прекрили бескрајната афричка ноќ и дека е се завиено со едно црно и огромно ништо, и земја, и небо, и вода. Човекот стои и упорно и понатаму гледа. Наеднаш огромното црно ништо како да се раздвижува, како да оживува. Од неговите длабини изронуваат сите дамни испловени галии, сите младичи и девојки одведени или потопени пред многу векови. И полека, но сигурно веслаат и се приближуваат кон брегот, чија граница не се ни надзира во мракот. Но човекот на брегот ги насетува, долго и мафта со раце и довикува, надвикувајќи се со страшниот глас на океанот. И еве, тие наидуваат, веќе се искрцуваат на брегот, носејќи ја на раце својата тешка и недоречена судба, својата ненапишана историја. Човекот на брегот скока од радост, со сите се гушка, со сите се љуби и незабележено исчезнува, се губи меѓу нив.
Човекот се слева со огромната маса со човекот. Одамна веќе и ноќта помина. Сонцето повторно избива над брегот на океанот, сцрвенето од радост и жал. А човекот упорно стои и гледа во брановите на океанот. Човекот огромен, океанот мал. Сето село го опколува, не може да го опколи. Дрво на животот, храм на мртвите, баобаб. Сето село го опколува, не може да го опколи. Огромно стебло, куси гранки, смирена молитва за дожд, а дождовите ги нема. Само една жена во модро, една црна жена во модро, застаната спроти стеблото, ги знае сите магии на дождот, а никому не ги кажува. Сонцето паѓа во утробата на земјата. Земјата е сонце, сонцето е земја, се ке изгори од жед. Само баобабот огромен им пркоси на горештините, смирен во молитва за дожд, а дождовите ги нема. Чиниш, сега ке се струполи. Сушата во последниот дамар му чука. Но наеднаш тој се исправа, откорен се стресува. Магијата на жената во модро против природата го разбеснува. Од своите сокови почнува да смука и додека погледот му се разбиструва, разлистува. Зелен плач и молитва за дожд, а дождовите ги нема. Сето село го опколува, не може да го опколи. Дрво на животот, храм на мртвите, татковина. Саноќ плачеше земјата, сува и испукана како препечена погача. Саноќ дуваа пустински ветрови и трупаа песок во пукнатините. Од пресликувања океанот ги испокина сите модри кошули, а сепак не успеа да се смири. Само небото остана спокојно и празно, како ништо да не се случува, како да не го гледа овој продолом. Саноќ урликаше земјата. А може би тоа беа жедните зверови, што лунзаа низ саваните и шумите, умирајки крај пресушените извори на вода. А може би тоа беа дрвјата што се свиваа до прекршување и со лисјето ја лижеа сувата земја. Само небото беше сурово и спокојно и празно, како никому да не му е потребен дождот, како да не го гледа овој продолом. Саноќ се грчеше земјата. А може би тоа беа луѓето што го чекаа дождот, како што се чека првороденче
zgrčeno vobe životna utroba. Pred izgrev sve se izmori i sve zadrema tamu kaj što se najde i ludje i drvja i zverovi. Vrz okean otpliva samo parčinja od ispokinatite košuli. A su izgrevot na sonceto, kako izgrev od ranite na zemljata, crveni cvetovi i požari vogradot, rascutea flamboajanite. Ovije bigori okeanot gi isvrlil na bregot. Gi isvrlil ovde na ostrovot, od kade što nekogaš strojni i lični mladići i devojki so prikovan proštaren pogled vo svojata rodna crna Afrika, so galiji gi ispratjele kako život crno robjevo tuđi kontinenti. Okeanot im stanoval i dom i bezmilosna sudbina, dodeka odvaj vodalečina se nadzirala nepoznatata zemlja, što im vetuvala denovi pocrni od njineta koža. Nepoznatata zemlja ostanala tuđa i nepoznata, a žalta za rodni od brus gi zbigoruvala nignite duši, što se otkornuvale od telata. Isušenite tela ležele kako prazni riblji kosturi na tuđata zemlja, a zbigorenite duši ostri i iglesti se trkalale do okeana. Bezmilosni od okean gi prečekuval kako najzagrižen roditelj, gi pregrnuval so svojite race branovi i gi nosel nazad kon gore, od kade što nekogaš, kako strojni mladići i devojki gi ispratile so galiji u nepoznati i dalečni tuđi kontinenti, a sega se bigori i svrljeni na bregot, so večno prikovan pogled vo svojata crna Afrika, sega se kuća na robovite, vo nem i prisen dopir so potomcite, da si poprikažuvat i da počinat. Vesta preleta se kavično i siot narod sleze na jezerski od breg, kada toj ležeše premoren i zazbreftan od dolgi od pat, toj krilest konj s od zvezdena svetlina vo očite, so sibirsko injevo nozdrite, so saharska pesočna pravo grivata. Siot svet go obikoli, gi preleta site morinje i okeani i odvaj smog na sili da se spušti tuka na rodno to jezero, za da se napije bistra voda, ladna i lekovita. Sleta i legne na bregot, zabreftan od dolgoto patuvanje. Prilegna kraj jezeroto, a nemaše sili da ga napravi poslednji od napor, da se nurne vo vodata bistri i lekovita, što ke mu gi sobere silite i ke mu go povrati životot. Sobrani od narod se turkaše i mrmoreše kraj nego. Ženite mu se molea na Boga milozljivo. Decata cara, a so očite zajedni od mažite, to beše nevidena ludost. Za drugi popusto patuvanje i bescelen letot. Dodeka za nego to beše najvisoka smisla na životot, da je otkrije rodinata, otkriva ih go svetot.
3 dni narodот čekаше trpelivo, a četvrtiот ден почна полека да се прибира дома, оставајќи го сам конјот на езерото. И токму последниот човек тргна да си оди, кога плисна пороен дош и езерото почна да нараснува, а бранови да го заплискуваат конјот крај езерото. Од бистрата вода и лековита, соземен конјот рзна неколку пати, колку што грлото можеше да го додржи, а народот исплашен почна да се враќа назад и без да сака го виде конјот како се нурка во езерото, како се игра со брановите и пие вода бистра и лековита. Се ова траеше само неколку мига, а потоа конјот излезе на брегот и повторно се вивна нагоре како прв пат да го започнува летот, носејќи ја со себе својата највисока смисла, откривајќи ја родината да го открие светот. Дури сега сватив дека сум сосем во твоја власт, дека сум играчка во твои раце и дека сите клучеви на мојот живот ги држиш. Биди милозлива и отклучај ги портите на моите бесонни ноќни патувања, на здравите и едри ноќни патувања, кога од темнина и темни соништа не се гледа ништо, само во далечина огромната сеопшта светлина довикува како малечка светла точка. Требаше да помине половина век, па да сватам дека си ми здравие, дека си лек за сите мои болести неизлечиви, за песните, за зборовите недоречени и недоречиви. Помогни ми да ги добдеам моите бденија, да ги изживеам сите мои искушенија и да се стркалам како вжарен обрач од месечина кон малечката светла точка што ме мами во далечина. Ако ме оставиш така ни жив ни мртов, жив ке се мртво сам, а ни мртов не ке се здружам со мртвите. И ако не сум луд, светот луд ке ме смета и ке лаат по мене сите пци и сите пцета. Отклучај ги портите на ноќните патувања на поетот, да ми се валка главата низ зелените треви на светот, зашто само така и татковината код звезда ќе ја краси. Отклучај ги тие порти, излечи ме или проклета да си. Темно е небото, темен е и океанот, а најтемна е земјата. Се се засолнило во глувото дувло на темнината, но звукот на там-тамот со светлосен куршум ја преполовува и двете половини крвавеат ко румени усни на зората. Там-тамот е мистериозна тајна на животот. Од најдлабок сон живите ги скорива, мртвите ги враќа во тане со живите, а робовите излегуваат од своите бигори и го живеат својот предвреме прекинат живот. Там-тамот ги опијанува сите како палмино вино и се е замелушено, и природа, и човек, и вода, и растение. Там-тамот е празник и славие на животот. Там-тамот е општо воскресение. Грне ли там-тамот, ден се разденува. Сите срипуваат на нозе од својата нездржлива крв прогонети, живи и мртви, болни и неизлечени.
танецоци извима низ селата, низ саваните, покрај реките, низ прашумите, и како бескрајен ритам и мелодија се извишува нагоре, нагоре до сонцето, каде од крошните на джиновските дрвје насмевнат гледа големиот татко. А куќата на робовите станува раскошен дворец и борилиште, низ кое достоинствено чекорат некогашните робови и облечени како принцовите од мали, се борат за срцето на своите избрани синјарки.